Во рамки на програмата за развој на заедницата привршуваме веќе со третата акција од почетокот на програмата, значи во Чифлик заеднички со партнерски пристап и вклученост на локалните чинители завршивме уште една активност која што беше поттикната од самите жители на село Чифлик. Значи, програмата за развој на заедницата како проект на USAID е имплементиран од страна на мрежата за рурален развој, а ЛАК Малеш Пијанец е локален партнер во имплементацијата. Еве веќе при крај сме на втората година. Во досегашниот период преку состаноци, прашалници и разни други форми на комуникација успеавме да допреме до сите жители на територијата на ЛАК Малеш Пијанец, општините Берово, Пехчево и Делчево, и врз основа на нивните потреби веќе реализираме неколку мали активности. Една од овие активности е во селото Чифлик. Тука програмата учествува во вкупната инвестиција некаде со 40%, додека 60% од вкупниот износ се покриени од страна на општина Пехчево, другите вклучени партнери локални и секако локалните жители кои што активно учествуваа во реализација на работите со нивен работен ангажман. Ова е начин да ги поттикнеме не само жителите на помалите места, туку и урбаните заедници и невладините организации, бизнис секторот со активно вклучување да придонесеме заеднички да ги подобриме условите на живење. Општина Пехчево беше вклучена во проектот преку програмата за развој на заедницата, имплементирана од страна на мрежата за рурален развој, чиј партнер е ЛАГот Малеш Пијанец, и како една од акциите која што беше мапирана од страна на жителите на Пехчево, односно жителите на село Чифлик, беше уредување на детското игралиште на кое што децата го поминуваат најголем дел од нивното време. Овдека заедно со локалните чинители, односно со локалното население, ја користам оваа прилика да изразам огромна благодарност од страна на градоначалникот на општина Пехчево до целокупното локално население, кое беше вклучено во оваа акција, која даде максимум за уредување на ова детско игралиште. Ја поставивме нова жична ограда, каде што децата можат слободно сега да играат на игралиштето и фудбал и кошарка. Ги префарбавме и прицврстивме сите ступчиња кои што се наоѓаат на игралиштето, ги префарбавме канделабрите, ги променивме сијалиците, така што сега целото игралиште е осветлено. Поставивме детски реквизити, го префарбавме веќе постоечкиот летниковец, каде што младите поминуваат најголем дел од нивното време тука. Направивме постројка, каде што дечињата можат да ги чекаат автобускиот превоз за да одат на училиште во Пехчево. Значи, го уредивме игралиштето за да можат децата да се чувствуваат прекрасно кога дојдат тука, за да играат и да го поминуваат нивното слободно време на детското игралиште. Исто така, во насока на заштита и зачувување на природата, поставивме и канти за отпад, каде што децата можат да го фрлаат отпадот, за да не се загадува секако природата. Голема благодарност изразуваме и до сите останати вклучени чинители во оваа акција: јавното комунално претпријатие Комуналец Пехчево, детската градинка 7 септември Пехчево и едукативниот центар за зачувување на природата село Негрево Пехчево. И уште еднаш голема благодарност пред се до населението, кои што несебично се вклучија, како и општинската администрација од општина Пехчево, за успешно да го реализираме и завршиме овој проект. Вака, во врска со проектот и реализацијата, ние како корисници сме навистина задоволни и се надеваме дека ќе биде постигната целта за која што се поставени овие реквизити и игралиштето што е заградено, дека ќе им биде од корист на сите корисници на цело село. Тука ќе имат најголем бенефит децата, бидејќи тие си тука престојуваат поголем дел од времето и секако ќе биде од голема полза и децата кои што ја посетуваат градинката, затоа што тие дел од времето го поминуваат надвор, играјќи со овие реквизити. Се надеваме дека ќе ги подобриме условите, дека ќе овозможиме уште подобри реквизити за во иднина.